Македонија денес се трудиме да ги следиме и настаните кои што се случуваат на територијата на целата наша земја, не само оние во нашиот главен град, па затоа честопати во нашето студио, на наше големо задоволство, имаме и гости од другите градови, се со цел да бидеме во тек, како што кажав, што и таму се случува, а има доста нешта кои што се вредни за внимание, такви кои што прераснуваат во своја видна традиција и нормално дека е важно да се поразговара со нив, па и јавноста да биде информирана за истите. А на 27 август ќе се одржи четвртиот поред велешки пливачки маратон во водите на езерото Младост, така што верувам дека тоа ќе биде настан што на едно место ќе може да понуди и забава и надпревар за велешани, па можеби за оние од останатите градови кои што ќе сакаат да бидат дел. Домакините секако дека се во оној период на последни подготовки, меѓутоа најдоа и време да бидат дел од нив и наши гости, се со цел да ги дознаеме сите детали поврзани со овој настан. Па затоа ми е драго да им посакам добри ден на Петре Петрушевски, спортист, професор по физичко образование во Кочарацин гимназијата во Велес. Добар ден и добре дојдовте. Благодарам. Како и Роберт Папазов, кој што исто така спортист, дел од кајакарскиот клуб Бабуна и исто така дел од организацијата на овој настан. Драго ми е што сте тука и што ќе разговараме баш на оваа тема. Нас за поканата ви благодариме. Да, како што кажа во најавата, по четврти пат ќе се случува веќе овој настан, своевидна мала традиција, меѓутоа е убаво што ете го задржува својот континуитет, па предпоставувам дека и од година во година расте како настан. Еве, вие ќе ни кажете дали е навистина така, колку е настанот променет од почетокот па до ова четврто издание. Па да, настанот конкретно на прашањето е променет од почетокот на неговото само постоење, меѓутоа цело време во позитивна смисла, морам да го кажам тоа. За почетоците околу маратонското пливање во Велес, можеби подобро професорот би кажал, тоа се далечната 98 година кога се одржал првиот маратон во базентот во Велес, значи во кружни патеки, бил на 3 километри, колку што сум добро информиран. Потоа имало уште неколку неуспешни обеди, меѓутоа во 2014 година со помош на Пливачката федерација, на неколку ентузијасти кои што се занимаваат со пливање и на неколку здруженија од нашиот град, значи повторно се возобнови и тогаш се одржа овој првиот тогаш велешки пливачки маратон. Овој маратон земаат традиционално учество сите професионални пливачи кои што се занимаваат со далечинско пливање во Македонија, меѓутоа и рекреативци кои што се влюбеници во пливањето. Да, убаво е да има и за нив простор да бидат сепак дел од овие настани. Ја гледаме и патеката, првата слика ја даваше минатогодишната, ова ќе биде вака како изгледа ова година, така има промени. Па да, имаме имаме малку промена околу патеката. Се во функција на безбедноста на пливачите. Долани патеката се движеше околу брего, по бреговите на езерото Младост, со идеја да посетителите подобро можат да гледаат како надпреварачите пливаат. Меѓутоа, кога восстановивме дека повеќето големиот дел се е на стартот и целта, така да ја изменивме патеката оваа година во функција на безбедноста на пливачите. Да, и за тоа ќе подборуваме подоцна, бидејќи безбедноста секако дека е еден од поважните делови на ваквите настани. Се спомена, нели, почетоците на пливањето во Велес, јас би ве прашала, еве вака, кое е местото на пливањето, па и спортот во Велес, барем во овој период, вие делувате во таа сфера, работите со млади луѓе, така што можете ли да кажете позитивни впечатоци околу тоа колку особено младите сакаат да се занимаваат со спортот, па и конкретно со пливањето? Велес може да се пофали со тоа што е распространет на три реки, Бабуна, Тополка и Вардар, и едно езеро. Сега во непосредна близина уште едно вештачко езеро, меѓутоа тоа не се користи за капење, таму само за рекреација. Потребите од пливањето се релативно големи. Рекреативци во делот на пливањето секогаш ги имало. Како доказ на тоа е и голем број на кајакарски клубови кои што делуваат во самиот град, а тие се всушност и
посетители на тие пливачки манифестации, така да и овде голем бројот тие кајакарски клубови учествуваат во организационниот одбор и во организацијата на самата маратонска трка. Е сега, друга е темата, ако ме прашувате кој како спортува, се помалку е интересот за спорт. Тоа морам да го признаам, како долгогодишен спортски работник и како професионален човек кој што се занимава со спортот или како професор. Мислам дека компјутерите и софистицираните телефони придонесува за тоа да се намали интересот за спортување и за излегување повеќе во природа. Ние негуваме покрај тоа и планинарење, негуваме и алпинизам, и логорување. Бројката од желбите за родителите да се зголемува е многу поголема, меѓутоа интересот кај децата за жал спласнува. И тоа не е само во средното образование, тоа е за жал појава во најраните години. Да. Многу им е тешко да се откажат од придобивките на интернетот или на тие софистицирани апаратчиња, јас како што знам да ги кажам, а многу им е тешко да влезат и да препешачат денеска 15-20 километри и да уживаат во тоа што го нуди природата, а природата многу нуди. За жал не може да го почувствуваат и затоа некако така. Да. Се однесуваат. Сепак, ова беше според мене едно значајно прашање, затоа и сакав да ви го поставам како човек кој што е компетентен да ми го одговори, а ова е една значајна и убава тема која што може би ете во друга прилика би ја отвориле, затоа што сега ќе се задржиме на маратонот. Предпоставувам дека со оглед на тоа што е и сериозен и голем настан, има тенденција да расте, таква е и самата организација. Вие знаете лично како е да се биде дел од истата, па ете како изгледаат тие подготовки, може да ги набројме и оние необходни нешта без кои што не може еден ваков настан да се одржи во најдоброто свое светло. Па да. Значи, јас како представник на Кајак клубот Бабуна во организацијата на маратонот се вклучив точно поради безбедност на пливачите. Значи, во Велес постојат 4 кајакарски клубови, морам да спомнам дека сите учествуваат со своите членови. Повеќе од 30 кајаци ги пратат во непосредна близина пливачите преку целото текот на целото надпреварување. Меѓутоа, пливачката федерација и фина правилата бараат и некои други стандарди, значи имаме чамци со мокни мотори кои што се многу брзи за не дај боже за итни ситуации. Имаме исто така и тие чамци со тренерите, со родителите за малолетните деца ги пратат над преварувачите. Имаме мобилна лекарска екипа во Чамец, имаме лекарска екипа надвор на брегот. Пријавувањето нормално услов за пријавување е да биде психофизички здрав над преварувачот, тоа мора да докаже со лекарска потврда, исто така непосредно и пред стартот лекарска екипа од Обштинската организација на Црвениот крст на Велес во состав од тројца лекари ги извршуваат лекарски прегледи непосредно пред стартот да видат уште еднаш дали сите се во добра состојба која дозволува еден таков голем напор. Да се спречат некои несакани моменти, неубави настани, да секако дека мора да биде така, постојат стандарди впрочем. Нивниот збор е последен. Значи зборот на лекарите пред самиот надпревар е последен. Тие имавме минатата година двајца или тројца кои што беа на самиот старт тргнати наставна, не го дадоа својот подпис и рекоа дека не се во состојба да настапуваат и така постапивме. Тие беа останати наставна. Да, што уште еднаш докажува дека на вистина има потреба од тој преглед, уште една последна потврда. Апсолутно, значи они потврда носат дека се во здравствена и физичка подготвеност, меѓутоа констатираат лекарите на самото место, самиот почеток дека или притисок или нешто друго се работи не е во ред, тоа лекарите најдобро знаат да го кажат. Ни сугерира и ние постапивме според правилата кои што ги бара федерацијата на. Да, во секој случај ова убаво да се слушне. Абсолютно. Заради тоа што сите кои сето тоа го правиме не затоа што ние тоа сакаме, затоа што се грижиме за безбедноста на сите учесници и на крајот на криштата тоа е најдобриот резултат. Сите да тргнат среќни и радосни да завршиме. На крај тоа е нашата цел. Да рекреираме, да го почитуваме пливањето, да почитуваме убавината на водата, ама да бидеме предпазливи и да не
да се најде нешто што никој не да, да бидеме и безбедни. Сигурно. Видовме и дел од сликите, атмосфера од минатогодишните изданија, луѓе од различни возрасти, тука и момчиња и девојчиња или возрастни момци и девојки, така што мислам дека ред да објасниме какви ќе бидат нели тие категории, односно како ќе бидат поделени надпреварувачите, што се однесува нели до аматерскиот дел, професионалниот и дали се тука групите мешани што се однесува до мажите и жените. Па да. Значи, Велешкиот пливачки маратон од самиот почеток во 2014 година е поделен во два дела. Значи, аматерски дел, каде што право на учество имаат сите вјубеници и сите момци и девојки кои што се осеќаат способни да испливаат 2,5 километри. Значи, таа трка е на 2,5 километри и во недела ќе стартува во 10 часот. Значи, таму освен тие нели лекарските прегледи, не треба некој посебен услов да се исполни. Меѓутоа, во 12 часот стартува професионалниот дел. Таму право на учество имаат сите членови на пливачките клубови во нашата земја. Пријавувањето оди преку Пливачката федерација. Морам да спомнам дека традиционално најдобрите пливачи и маратонци во Македонија учествуваат на Велешкиот пливачки маратон, како Евгений Попацев, Александар Илиевски. За жал, Томи Стефановски нема учествувано, меѓутоа стално од објективни причини. Се надевам во некоја една година дека ќе учествува. Пријавувањето, како што кажа, се врши во Пливачка федерација и морам да кажам дека до минатата година ова беше едно коло од Македонскиот клуб во далечинско пливање, кој имаше 4 кола, има генерален пласман, значи таму си добива награди од Пливачката федерација. Оваа година, за жал, немаме 4 кола, ќе има само едно коло, кој ќе биде во Велес, на Велешкиот пливачки маратон. Исто така за рекреативците имаме обезбедено некои скромни награди. Е, може би професорот да ги спомне, он е поупатен во тоа. Mm-hmm. Така да, надвор од пливањето, значи на стартот имаме музички хепенинг со позната велешка група, која што е плюс мотив за луѓето влюбеници во спортот да дојдат и да бидат посетители на маратон. Значи, нема да биде воопште досадно, ќе биде баш интересно во недела. Mm-hmm. Па тоа е и важно, освен спортот, тука има и многу забава, нели, за сите присутни. Да. Составен дел на спортот, да, и забавата, и музиката се разбира. Убаво кажавте и самиот. Ете, неколку зборови повеќе и за наградите. Јас верувам дека тие не се основна причина за некој да се пријави на овој настан. Навистина е убаво секој да си ги измери на некој начин своите можности и да го доживе ова искуство. Но ете, скромно, како што кажавте, ќе бидат па и наградени, зошто да не, или тоа е да, симба, секако, символика? Тоа е голем стимул, мора да, се, стимул. Вака, да си признаеме дека убаво човек кога те наградува, дали со збор, дали со некој материјално добро, или било што да е соодветно на наградите, дипломи, пофалници, медали, пехар, па и некоја друга награда, че има, фондот не е во тајност, меѓутоа не знам дали овде да, треба да разговараме. Не, во секој случај да не обходно. Во секој случај ќе биде, ќе биде да задоволни победниците, па и тие што не се победници секако бидејќи учествувале и испливале две поле, тоа е најголемата награда mm-hmm. за доказ пред самиот себе. Сакав да се надополнам во делот на безбедноста кога Папазов спомна дека се вклучени и спасителите од Црвениот крст. Ние можеме да се пофалиме со една огромна бројка во Велес. На спасители, таа бројка е над 100 млади луѓе кои што се вклучени и се буквално присутни секаде. Помагаат секаде, така да и овде ќе бидат вклучени со своите способности да делуваат правовремено, стручно, за да биде на крајот, како што реков, и маратонот на задоволство на сите прогласен за успешен. Успешен, да. Навистина е потребно да ги пофалиме и да ги споменеме, затоа што на сите поголеми настани кај нас во Македонија, па ете и во Велес, се присутни членовите на Црвениот крст, допринесуваат, помагаат, подготвени да, се да. За тоа и пак ќе кажам за секој познавување. Јас сум долгогодишен активист во Црвениот крст и дел сум од таа организација заедно со моите помлади колеги кои што децении да не речам ги анимираме младите луѓе, ги зачленуваме од Црвениот крст и тие да бидат заедно со нас дел утре да
да не заменат и да помагаат таму кај што има потреба. Таму кај што не е потребно. Да споменеме уште дали сте задоволни од барем до сега пријавените, како изгледа таа бројка, затоа што пријавувањето е дутре, така рековте? Да, дутре. Да, се уште имаат време оние кои што може би тоа не го сториле да го направат. Што е со оние до сега пријавени, пак ќе прашам дали е убава бројка? Па вака, бидејќи кажав дека професионалците се пријавуваат преку Пливачка федерација, имаме информација дека околу 30-тина професионални пливачи ќе земат учество во професионалниот дел. За аматерскиот дел пријавата е онлайн на Facebook страницата на Велешки пливачки маратон, значи секој може да си ја симне пријавата, да си ја потполни, да ја прати на мејл на таму кој што е означен. Имаме до сега пријавено околу 40-тина рекреативци. Што значи, до утре, до 17 часот се затвора пријавувањето, значи имаме уште цел ден, може би бројката и ќе се зголеми, а се надеваме дека над 80 пливачи ќе земат учество во сите категории на Велешкиот пливачки маратон. Дај Боже да е така, и јас истото ќе го посакам. Да дадеме, може би тука некаде при крајот на разговорот, малку повеќе сугести за оние кои што ќе бидат од страна. Тука ќе има и доста родители, луѓе кои што ќе сакаат да го следат настанот, но важно и тие да допринесат, барем додека се таму, да ги почитуваат правилата и да не го тежнуваат случувањето на овој настан. Така што има ли за нив некои препораки како треба да се однесуваат и кого треба да слушаат, впрочем, нели за каде да се позиционирани, каде да стојат, во кое време и така натам. Надпреварот ќе се одвива на Велешкото езеро, на мотелот на Велешко. Простор и место има за секој добронамерник, секој ќе си го најде своето место. Со бодрење и со мотивирање на своите деца, на своите надпреварувачи, ми се чини дека најмногу ќе придонесат да успееме сите заедно. На крајот на криштите ние како организационен одбор се нафативме токму да бидеме во служба и на децата, а и на родителите, да ги видат, да се пофалат, да го почувствуваат тоа заедно со своите миленичиња, така да речам, своите деца, заедно со нас, заедно со сите што учествуваат, предводени, и тоа морам да го кажам, предводени од нашиот великан во пливањето, тоа моменталната состојба, човекот кој што е на светската ранглиста, прв тоа е Евгени Попацев. Голема чест ни представува, и тоа мораме да го кажеме, една таква личност да учествува на нашиот олимписки. Тоа е на некој начин мотивација или задолжување од наша страна да бидеме уште попрофесионални, уште повише да се ангажираме, за да ете не замре тоа и да продолжи на уште повисоко ниво. Да, верувам дека е мотивација пак и за другите учесници, да, па и за оние аматерите, за дечињата, тие имаат или на кого да се... Заедно со великаните на пливањето, рамо до рамо да стартува или... Не може да заврши со него заедно. Јасно така, е, меѓутоа се пак контактот сите заедно, да. Да, дека се на едно исто место, така, дека можат нели лично така да бидат таму заедно. Можеме ли и дали сакаме можеби некој од досегашните учесници ета така посебно да издвоиме, има ли такви кои што досега секогаш имаат позитивни и добри резултати, така да кажам, се истакнуваат? Тука ова прашање се однесува и до аматерите, па и до помалите. Да. Па да, можеме да спомнеме. Значи, на најголемата трка на 10 километри, која е исто олимписка дисциплина, од 4 години, мислам дека два пати победи Евгений Попацев, еднаш победи Александар Лиевски, и тоа не знам дали Евгений учествуваше таа година. Околу аматерскиот дел, морам да пофалам еден наш сограѓанин, мој колега од кајакот, господин Ванери Барски, кој на двата маратона победи и на едниот маратон беше трето место во аматерскиот дел. И на првиот, јас морам да додам тука во трудна... И на првиот во 98-та, на олимписки, да, во базен, кога пријава на градскиот блазен, тој е првиот победник и носител на првата награда. И тој се уште настапува. Се уште настапува и нека му дава здраве и да продолжи да настапува. За оваа година, се надевам, посакувам успех. Да, и ти уште еден пример за луѓе кои што знаат да мотивираат и како сите околу себе, сите останати кои што сакаат оваа работа. Се надевам дека барем најзначајните информации што се однесува до вашиот настан ги споделивме со нашите гледачи. Од срце ќе ви посакам да биде комплетно безбеден и успешен, па отпосле нели да можеме да говориме и за резултатите и за позитивните впечатоци од сето тоа што ќе се случува. Ви благодарам што дојдовте и што учествувавте во Македонија денес. Искрено, многу голема благодарност за вашата покана и
се надам дека на ваков начин ќе продолжиме да работиме на обострано задоволство на ваше и на наше. Ви благодарам многу уште еднаш. Почитувани, вие бидете и понатаму заедно со нас. Тука некаде ќе го погледнеме рекламниот блок, а потоа веќе ги пречекуваме и следните соговорници и следните теми на разговор.